Във второто видео. Како што ви кажа во првото видео, значи на овој канал ќе рестураме нешта, но може би ќе снимаме нешто друго. И во денешното видео ќе го рестураме ово пишточе на воздух. Мислам дека може да се направи и на вода, мислам на балончиња. Овде се става вода со малце пеничка и значи го затварате. Така. Го затварате капачето. Ова како е на вода. И денес ќе го раструме, ако можете да видите нешто внатре има. Што е тоа, никој не знае, но сега не ќе да знаеме и сега ова што ни треба за овде, значи крстач. Еве, отштрифуваме со нашиот крстач. И па да почнеме. Мисля, не се отворила. Ово го извадихме, да можем да отштракваме. Мислам дека го погоди в дупчето. Како што видовте со крстичот. Еве едно мало штрафче. Гледате, така. И што гледате, ова се уште работи, не се отворило. Имаме сега го отваряме задниот дел. Значи, чакай, покажем. Овде имаше едно штрафче, што го извадивме, сега има овде и овде. И ќе го отштрафуваме ние. И... Аз извинувам, имаше малко прекина видеото. Ей, батко! Значи, повтори се. Значи, гледане, опогledam дупчето. Значи, гледате. Ово. В последното видео може би ќе го отворим значи ова монитор. Ако можем да најдам значи штрафчиња. Ово. Сега немам такви. И тоа ми требаат звездици. Јас немам мислам. Штраф сега нема. Но што ова штрафче не ќе, ајде ти преминеме на другото.
след другите книжки. Ovo se očistilo. Второ штрафче. И третото нещо не се штрафува. Ще гледате малко го отщафих. Скрос. Го хватам штрафче да ми излезе от штрафцигането. Много штрафам бе. Ovo je to. Znači, kako prosto. Ovo sve to. Ovo ne. Gledate. To je filterčuto. To je to. Gledajte сега, znači, to sam ovdje se tresne ovo za štrafom. Сега ќе пробвам и ovo да го отворам и се отвора. И имаме едно филтерче. Другото на 8 нови, значи гледате. Evo. И това беше за това видео. Ако ви допаѓа видеото, лайк, subscribe, коментирайте. А да се видим в следното видео. Чао!